Расфрлан отпад, ѓубре на секој чекор, летаат кеси, гнијат остатоци, се шетаат инсекти. Ваква е секојдневната слика во кочанската населба Трајаново Трло. Револтирано, жителите оттаму реагираат за ужасната глетка која длабоко ги вознемирува. Велат, ситуацијата не само што е срамна слика за градот, туку претставува и опасност за жителите, бидејќи на високите летни температури се шират бактерии и непријатни миризби, од кои можат да се случат несакани последици. Додаваат дека тие не се неми, веќе неколку пати пријавиле, алармирале, но одговор и реакција сѐ уште нема. Секој ден се соочуваат со истата слика и истиот проблем. Немајќи решение, тие испратија слика до нашата редакција, на која јасно се гледа дека ѓубрето е расфрлано на сите страни. Во согласност со ситуацијата, М-Нет телевизија се обрати до јавното претпријатие Водовод, кои се надлежни за одржување на јавната чистота на овој дел од градот, но до објавувањето на прилогот не добивме никаков одговор.